Ајде, добро вечер, луѓе мои. Се надевам дека сте добри, се надевам дека сте расположени. Пред се, сакам да ви се заблагодарам за поддршката изминатиот период. Буквално се гази на секој подкаст, се надевам дека така ќе биде и вечерва. Ева да ве поздравам сите моментално што се вклучувате и што сте вклучени. Би сакал на самиот почеток да ви кажам едно големо фала за поддршката изминатава година и случајно забележав пред да започнеме со подкастов дека годинава прославуваме, т.е. денеска прославуваме една година Лазаров подкаст. На денешен ден, пред година дена, започна оваа турнеја, односно авантура. И многу сум среќен што од лани годината до сега имам многу напред на тој подкаст, а уште посреќен сум што вечерва ќе имаме гостин, човек кој што нешто налик мојот подкаст, така и тој започнал од нула, од ништо. Ќе слушнеме за една многу успешна, инспиративна бизнес приказна. Ќе слушнеме за оно време околу 90-тите, каква беше политичката состојба во Македонија. И верувам дека младите ќе има што да научат од денешниот подкаст, а повозрастите ќе се присетат на некои времења за кои што ќе зборуваме вечерва, времења во кои што јас не сум бил роден. Но, пред да започнеме, секако би сакал да се заблагодарам на спонзорите на овој подкаст. Една година, добро, не една година Крусел со нас, меѓутоа 9 месеци отприлика Крусел е со овој подкаст и се заблагодарувам за поддршката, тие се генерален спонзор на овој подкаст. Можам да ви ја најавам пролетната сезона која што веќе започна, можете да ги проверите нивните производи на krusel.mk. Најактуелни се климите, веќе снимив и видео на таа тема, попаметно е да си купите на време за да немате проблем со мајстори и да ви ги монтираат. Затоа Гри, како фирма, Крусел на минус 2 ќе си ги побарате да си видите како функционираат и ви ги препорачувам од срце. Како и секој подкаст, така и овој подкаст ќе си пиеме прекрасно кафе од Кабошон. Денеска е 12-ти, а за 2 дена кој го празнува Валентин, односно Трифун кој го празнува како Валентин, имате големи попусти по 20-30% на целиот асортиман на производи на Кабошон. Со купување на нивните производи можете и да заработите. Ке си ги поздравам од срце и Аутовелт од Кочани, доколку имате потреба за ново возило, одлично половно возило кое што можете да го купите и на рати, на лизинг, би требало да тркнете до Кочани за да го погледнете целиот нивни избор или autovel.mk. Фала ви за поддршката и за честитките за новата кола, ви посакувам и вие да си дочекате еден ден. А секако дека ќе си ја поздравам и мојата докторка Мария од Dentissimo која што ми помогна да изгледам вака како што изгледам со холивудска насмевка, така да ако и ви имате потреба од стоматолог, сериозно добар стоматолог, тука е доктор Мария. Јас по долгата најава на спонзори мислам дека навикнавте сите, ќе му кажам добро вечер на мојот гостин Љупчо Стојковски Бујото, иако разговараме на ти, мислам дека е поприкладно на вие или како ќе кажете вие? На ти. На ти, може така. Многу ми е драго што ете гостуваш кај мене. 30 години се немаш појавено во јавност, а јас се распрашав кој си ти, што си ти, зошто си, бидејќи, нели, твојот успех бил во едно време кога јас можеби не сум бил ни во план, а не да бидам роден. И многу ме интересира зошто баш сега одлучуваш да се појавиш јавно. Па ме спровоцира неколку емисии, подкази, подкасти, во ствари. Кај што луѓе што не направиле, што не, мислим, конкретно околу Демократска партија, околу формирање на Демократска партија. Добро, ме испровоцира. Мислам дека имаш многу повеќе да кажеш, иако Демократската партија ќе биде. Тоа беше главниот повод, зашто луѓе што не допринеле скоро со ништо, се кажува дека оние формирале. Добро, ќе дојдеме до тој дел. Се, да, сакам да се дојде до вистината за Демократска партија. Окей, мислам... Меѓу другото. Меѓу другото. Подкастов е концепт да зборуваме за животот на гостите, но по тие информации што ги знам јас, мислам нека јавноста ќе има ексклузивни новости, некои работи кои што не се кажани, така да, еве, мојот подкаст служи за луѓе како тебе, тука има слобода на говори, ќе имаш прилика да си кажеш се. Бујото е нешто кое што го опишува твојот живот, фирма за мебел или многу повеќе? Па, мислам дека е и многу повеќе. Од што се знае, нели се знае за Бујото, нешто што се знае. А животот мој
многу поголема содржина. Би сакал да им доловиме на луѓето што значи да имаш бизнес во време на комунизам или социализам, ајде, попаметно така да го кажеме. Како било во тоа време да се создава приватниот сектор во Македонија, затоа што ти си еден од првите луѓе, ако не и првиот човек кој што работел со приватна фирма, кога сите сакале да работат државно, впрочем во време кога било многу тешко да се работи приватно. Точно. Јас во мојот живот немам една секунда работена во државна фирма. Значи, моје прво вработување е во моја фирма. Дојгаш од Куманово? Роден сум во Куманово, 53-та година, а 64-та година се селиме од Куманово за Скопје, поточно Драчево. На колку години? Па тоа што имало 10 и пол години. Ти беше чудно тоа, сакаше да се преселиш. Зошто се преселивте? Па татко ми работи од 57-ма година во Скопје. И патуваше секој ден Куманово, Скопје, Куманово, Скопје. Реши да се преселиме сите. И, така, Скопје, голем град, главен град на Македонија. И да. Сакавме да дојде. Како се сеќаваш на Скопје во тоа време? О, мал град. Мислим, мал град во однос на ова денеска што е тоа. Не изграден толку. Не. Немаше толку згради. Ни згради толку, ни. Партизанска беше играчка, сега партизанска е. А зошто Драчево? Па, татко ми уште пред земјотресот се отпазарил некоја куќа, ама за среќа не на договорениот термин не се појави газдата на куќата, бил Бугарија на одмор. Ага. И среќа за земјотресот од куќата дел се руши. Човекот ги враќа парите и чекаме уште година дена за да се нели изгради нешто и да земеме некоја барака. И татко ми тоа време, да речеме, тафталиџе, козле, и кажа, абе, дрвини, ќе изгориме како глупци. И ова, од салонит барака, така се пресели во Драчево. Добро, татко ти бил директор во тоа време, работел во Интерпрогрес. Откако знам, значи е комерцијален директор. Секој е комерцијален директор. Најчесто, кога правиме вака мобет на подкаст, приказните започнуваат сиромашно семејство, меѓутоа, кај тебе тоа не е така. Не. Да, ние сме, да не речем, ама сме били некоја средна класа. Како се живееше во тоа време? Па како и сите, сиромашно. Средна класа значило сиромашно? Па не, средна класа за тоа време. Тоа стандардот бил многу понизок од денеска. Имам информација дека на 10 години еве се правел опинци. Значи од млади години си бил амбициозен, си сакал да заработуваш. И тоа ли се првите моменти кога јас уште како многу мало дете. Нели сега деца се играат со играчки, со женските со кукли, машките со камиончиња, со возила. Аха. Ја од калсум правил камион, кола со тркала, па се возам. Од многу мал, фурна, па сум печел. Све нешто сум сакал да пипам, да фаќам. Сум бил многу палаво дете. Малце, да речам, немирно. Да? Да. Од сите браќа, јас сум така, најтемпераментен, да речам. Ние сме морале да, после ручек, кој дојде татко ми од работа, ќе ручаме и морало да се спие попладне. Сите спијат, ја не можам да спијам. Ќе станам, ќе се шмугнам и у камион. Чичко ми имаше камион. И у камион. Ете ти го татко ми. Да те види кај си. Ајде. Бирај стап. Така се така воспитување? Така било воспитувањето. Ти изберам некој посуф, така се скрши брзо, знаеш. Да не изедам многу тјутек и така. Сум се качувал на куќа. Ага. На 4 години. По греда. Да паднам, чуе Боже. Детство. Дете. А како беше во школа?
Ме интересира. Седмо одделение ти имаат избркано. Седмо одделение ми избркало школа, да. Зошто? Па немирен. Немирен бев много. Много темпераментен. Добро, овие работи, предпоставам детски работи. Да, да. Се стичувале. Отидов во Климент Охридски. Таму, пошто не ги познав овие, бев помирен. И супер поминав. Добро, се школуваш во Драчево. Таму завршуваш основно, така? Да. Средно? Економско. Истото економско денеска што е Борис Кидрич. Кичелово, да. Го заврши ли? Не. Не? Не. Зошто? Не ти случиш. 71-ва година дента ја взимам возачката дозвола на 1 септември. И се враќаме со еден другар, бефен заедно да ја вземе. И ми вика, сврти круг без ја, вика, со дозвола. А ние возевме без дозвола, не брка полиција ваму, таму, неш, проблеми правиме со мотори. Пошто возевме мотори. Се нечкав, не сакав, ама он, бе, земи се, аз со дозвол. Само што земав една раскрсница, втора раскрсница, ме удира кола. Собраќајка си направи? Собраќајка. Тој беше виновен. Ама ја бев крив, мислим крив, зашто јас лежев у кревет. Тој... Ти си бил повреден? Тој да. Бев непокретен 2-3 месеци. И изгубив школска година. Не можев да идам. Отев кај еден другар и му викам, дај да ти помагам нешто, да работам, не се седи дома, нешто не се доседува. Ага. И почнав автолимарски, автолакерски, механичарски работи со него. Бидејќи и пред тоа работев со механика, со мотори, нели, ги поправав моторчиња на тие околни села што доаѓа луѓе, што додрачао со моторчиња, додрачао со автобуси. Ти интересирало? И така се, мислам, почнав да работам. Наредната година осигурителна компанија Зоил Македонија ми исплати штета за собраќајката. Успеа да земеш пари? Од таа штета купив оксигенски апарат, алати купив други и почнав дома сам да работам. Чекај, предпоставам нека вака е приказната која што се создава за бујото. Помејте како е мојот... Ви имате фабрика ден денеска во Решани? Да. Со тие пари успеваш да почнеш? Пошто твојата приказна е многу интересна за тоа што татко ти мислам дека финансиски... Не, јас се од нула почнам, значи... И тоа дома што почнав да работам. Аха. Работев година две, почна инспекција да ми доаѓа. Зошто? Па не смееш да работиш дома. Mm-hmm. Сива економија. Тогаш имаш инспекција, си бркаше работа. И викам, не била вака. Барам, дајте ми одобрение за работа, да можам да платим данок и да си работам дома. Не може дома. Само може торбарско право ти даме. Што е тоа? У торба алат и попречеш ми ја ова нешто. Не сакам, викам така. Земав, регистрирав такси. Викам, како да, ќе платим данок на државата, а ќе си работам пак овде, на коли. Пак би Марија Фарбања. Татко ми не беше среќен. Кој ќе видеше растурен мотор, растурена кола, како цревата да си ги гледа. Како бе тоа бе, оди заврши школа бе, немај во овие работи. Ти завршам бе, другата година ќе се запишам, другата година, ај оваа година, ај оваа година, ај оваа година. Почнав убави парички да ја заработувам. Дори комшија имам еден, тој беше директор на завод, у завод Тито на пумпи. И ме прашува колку јас заработувам, знаеш. Па кажав, не се знае моето. Некојаш поише има работа, некојаш помалку има работа. Ама од прилика, кажав, околу 1,5 милиона тоа време. Што бе? Каков 1,5 милиона? Па така, 1,5 милиона динари. Па такви беа парите тоаш.
Во денешно време колку би вределе тие? Па не знам сега. Важно знам дека он вика, како бе ја машински инженер, вика, директор у завод, ти тој вика, 400.000 имам, ти милион и пол. Ја му викам, Димче, па кој за што учел? Викам се. Добро, значи за најдот се плакеш уште тоа време? Па да. Добро. Фала, па секваш. А како се создава Бујото? Како започнува приказната со Бујото? Бујото? Или работам дома, тесно. 2,5 метра е широка стазата. И сега, да дојдам до гаражата, ја треба 3-4 коли што ги имам скршени, нели, поред, да ги извадам надвор, за да внесам кола. Или па, ако ќе биде таа готова, за да изнесам, треба сите овие да ги изнесам, па таа. Цел живот сум многу мака тоа работењето. И викам, морам да направам дуќа некаде више регуларно. Барам у Скопје, локација. Тие се смејат сите со мене. Што ти е тебе, вика ти, да ти дајаме тебе дуќа некаде капиталиста да бидеш. Добро, во тоа време било... Па како бе? Било ерес да бидеш приватник. Како? Година дена трчам со пријатели, со ове, со ове. Нема теорија. Дајте ми за Драчево. За Драчево нема локација. И кај, што, кај ќе идам, што ќе идам, викам, Орешани, имавме таму овоштарник. И на татко ми викам, дај ми 500 квадрата да направам дуќа. Добро. И почнувам да правам дуќа. Ни кредити. Значи единствена помош било татко ти местото? Да. Он имаше овоштарник тука. И беше нешто правен како за чување свиње. Аха. Руши го тоа. Прави... Колку квадрати? Па го почнав околу 200 квадрати. Почетокот? Да. Ама и таму проблем. Не ми ја даваат градежна дозвола. Ме условува да го срушам тоа, за да се поместам 7 метра, да се тргнам од оградата. Те условува државата? Да, општината. Го поместив 7 метра, а ваму само што не беше покриено тоа. И покрив 200 квадрата. Понатака земав и се извинувам. Земав дозвола и тоа го покрив. Што го почнав, што ме услугува да го рушам. И така бидна 300 квадрати. Имаше побарувачка? Како започнавте? Што правевте тогаш? Па во тоа време јас бев прв што донесе комора за фарбање. Прв приватник. Имаше механика, имаше автотурист, имаше агросервис, тие државните. 3-4 фирми. И јас бев прв приватник што донесе комора. Во тоа време луѓе иде во Грција да фарбаат коли. И мене ми вика, бе, кој ќе ти дојде во Орешани? Ја викам, бе, ако може во Грција да иде, што па да не дојде во Орешани? Прв си. Па, Једис. Ние имавме работа преку глава. Се заработуваше добро? Да. Јас и најстариот брат. Работевме, ама немаме, ќе дојде работник, ќе го научиме да работи, ќе избеа. Значи од тоа време било така? Истото, како и сега. Ти купи две боци и одма мајсторе и швајсува. И ми дојде преку глава више, од такви од проблем, нели, со кадри. А сум давал плата 3,5 милиона. И кола да се вози. Што значи тие 3,5 милиона? Па не знам сега, у тоа време многу значеле. Да им објасниме од многу значеле, зашто имаше... Динари? Динари. Има во Скопје... Односно, оние југословенски пари. Југословенски пари. Кога потоа, да. Кога дојде таа дефлација... Ова е... Не, збориме понатаму, за да им објасниме на помладиве, кој што... Понатака е тоа. Ова е... Која година ќе биде? 79-та, 80-та, 81-та. И 82-та година, да, викам, дај да превртиме нешто, да работиме друго, поедноставно.
Да не работиш со коли? Па не, ден и ноќи работевме. До сабајле, до пет. Куќа си, одиме горе. Тука имаме горе куќа. Во... Драчо? Во Орешене. А, во Орешене? Не, во Орешене. И таму и живеев. Ја и брат ми се качуваме да си одиме на спијање. На автобуска луѓето го джагорат. Аха. И да за на работа, значи. Так. Секој ден така, секој ден така. Дај викам, ќе работиме браварија, нешто така, лимарија. И... Коцките се местат кога човек сака да прави нешто. Са директор еден на Мак Петрол ми вика, имаме олуци увезено од Чешка, околу 300.000 комада, 400.000, не знам. Треба, тие се полуокругливика и на македонски пазар не се продаваат. Може ли да ги направиме квадратни? Ја викам, може, како? А никош не сум правил тоа. Ја, мислим дека така само муавети, зашто Мах Петрови приватник, тоа не доаѓа во обзор. После 15 дена вика, абе ти ќе ги правиш ове или? Ти викам, сериозен си? Да, бе. И ја почнем да конструирам машина. Машина, од овде го ставаш олукот, влегува во валјци и го исправа лимот. Со усмерување. Го исправа лимот и добиваш таму од таа страна лимка од железара. Прав пушка. Што направите со тие лимови? Ги превалиме, ги виткавме, после правиме квадратни олуци. И ги продаваш така? На Мак Петрол. Аха. Он ги купува, он ми ги продава, он ги купува. Заработувавте добра сделка, имавте околуто. Тој беа меѓу првите сделки? Па, тоа не е нормални, мислим, пари беа. Да? Да. И тогаш, директно не работевме со Мак Петрол, мораше да одиме преку некоја задруга, преку некоја друга фирма да кооперираме, за да може да се земе материјалот без данок на промет и да го врати, пак да го фактурира фирма. Тие, таа задруга, првата задруга што почнав да работам со нејзе, една фактура, втора фактура, трета фактура, тој директор ми вика, не, те молам, вика, ќе ме затворат. Како веќе да... Ќе ме затворат, вика, цел сок ми се собра, вика, сите тие шефове, вика, што е ова да видат на приватник току пари што се исплаќа. Што било проблемот? Дека си приватник? Па да, дека сум приватник, многу пари се тоа. Не може да на една фирма и ми кажа во Струга дека има формирана некоја задруга. Кооперантите, во принцип, работат во Словенија. Ама се појавува задруга Струга таму, како договарач на работи. И му викам, имам проблем, ја викам, пошто правам големи фактури. Немај гајле, колку сакаш донеси, вика фактура, му викам, ба, 100 милиона, 150 милиона. Абе, донеси ти, вика, кој ќе донеси 150 милиона, спиеш од дрим, вика, на моја сметка. И 6% за задругата се дава и почнам да работам со нив. Ги завршив тие олуци. Ги изработавме, дневно правевме по 700, 3 дена, четвртиот ден, 900. И ја пуниме сканија, имавме сканија. 15-тонска. И обрт на средства. Огромен. 4 дена. Тоа што ќе влоги, за 4 дена го преработиш и враќаш, взимаш пари назад и така. И така почнав и викам, више кола да фатам, не пипам више, не аута, тоа со брат ми неш. Многу макотрпно работиме, се убиваме. Ова била златна работа. И така почнав да работам лимарија и праварија. Се отворил фирма во Виена? О, за... тоа е више 86-7 година. За да те разберам, мислам и гледачи во тоа време, збориме се уште Југославија. Било многу тешко да се приватњак. Па, сега, значи, почнав да се развивам, почнавме да работиме многу.
Тоаш, ете, случајно, последната кола е фарбав на комерцијален директор на Словенија Лес во Скопје, пословна единица. Лав, муваме, вака, така, што работите, како работите, они опремаме, опремуваме, правиме, ние сме инженерин куќа, што така? Правите? Па ме однесе во една... Една фирма кај што работеле, вика, еве, вика, парохватач, вика, ово го правиме ние. Колку пари? Не знам, се ми кажа некоја сума, викам, што збориш, бе? Ненормални пари. Па ја ќе ти направам за пола пари, ова. Како, бе? Така. И дојди, вика, директорот ми е Кумановец, вика, и многу сака, вика, да те види, да се запознаете. Mm-hmm. Идам кај ниф у Словенија Лес и бев девојка за све. И кревети монтиравме, и гардеробни ормари, и, не знам, браварија на стрешници ситни некои. Милион глупости. И викам, дај нешто посериозно да работам, нешто сакам. Што да работиш? Во Тргавски центар имаш една печка за пица, тунелска, проточна. Mm-hmm. Викам, еве, да ти правам печки, викам. Да продаваме. Па ќе можеш. Може да поубава ќе направо. Како бе? Така. Си знал све да правиш? Нема што не знам. И таа прајна со нитни. И се договоривме, прв што ќе дојде муштерија, значи ќе нарачат кај мене. Uh-huh. Едно сабајли идам таму на кафе и ми вика, договоривме, вика една печка. Супер. И почна правиш и печки? Не, и он ми вика, ама вика со словенецот договорив. Не, сум позеленел од јад. Како бе, викам се, па не ли се договоривме? Инвеститорот вика, инсистираше. Добро. Викам, цане, пијам кафе сега и три месеци не ме гледаш овде. Деве, зашто? Ја ќе направам печка. Значи, не една приказка, можам, него ја ќе ја направам, а ти, ако ми дозвориш, ќе ја ставам овде како во издржба салон кај тебе, ако не, ќе си ја продам на друго место. И така и направив. Седнав, три месеци, направив печка, фантазија. Ама кога сакаш, кога, како вика, кога си ја викаш среќата, она и доаѓа. Технички директор на Иго Љубљана. Тоа е Иго Љубљана е најголемата фабрика за угостителска опрема во таа Југославија тогаш. Се враќа од Грција и вика, ајде да се видам, пошто се пословни партнери со Словенија Лес, да се видиме со Цанета. И седна човекот и Цане, одакле увозиш ово печи? Не увозим обе, викам, овде се ради. Ма дајца, не овде да се ради. Овде се ради, бре, како? Ма, ако, и сигурно из Италија возиш. Не бе, вика. Ако не из Италија, из Грчка, вика. Не бе, овде. Значи, нека шраф цигар индустрија. Мислат, у склопови, не, у склопови све и само шраф цигар, mm-hmm. Пет шрафа и толку. Аха. Не бе, вика, еве човек кој ради, вика, ту е. И станува овој, ја гледа, почна да доле од вамо таму, и гледа дека е занатски правена, не е индустријски производ. И ја, Цане, ово е фантастично. Вика, што па вика ви не ли знаете да направите? Кумановец, не па така малце и Кумановски врти. Вика, ми немамо мајстора ово да урати. Ми имамо индустријски радники. И му вика, стварно, свиѓа, ти се свиѓа, вика, ма, фантастично изделано, вика. Uh-huh. И одма врти телефон у Словенија на тој комерцијален директор, Тончи, вика, каква печи у Скопје за пицо. И Цане, вака му дојде убаво на душата, пошто негов кооперант е прај. Нели, заврши приказките тука и ми вика, можеш ли, вика, ти да направиш овој? Имаме шанкови два, вика, за Косово, за еден за Србица, еден за Витина беше.
за тие, тоа се прави тие културни домови, омладински домови. Државата правише тоа. За разлика сега не може ни да ги скречиме. Да. И викам, може. 200.000 марки работа ми дава. Аванс. Па. Значи поради една печка која што си ја... Па готово да, више, ама сега има доверба. Значи, кога сакат некад во живота? Доверба, ама додека викав, ја можам ова, ја можам она. Аха. Ја така во тоа можам, сега правам дигресија малце, на сајам 80-та година со еден пријател, директор од Раде Кончар. Така? Сајам на мало стопанство, водиме. Аха. И гледам таму многу работи што викам, ја ова можам да го направам. И ова можам да го направам. Имаше еден скулптури правеше од лим. Uh-huh. Викам, па и ова ќе го направам. А тие скулптури, 2, 3, 5000 марки, 7000 марки. Викам, ова не е нормален. Викам, зашто бара тоа? Па ќе му правам по пету ден, викам, ова. Е, вика, па ти више све можеш. Викам, не, викам, до тука ми дојде. Леле. И ме обсу. А, не сме имали тој однос, знаеш. Викам, па на незгодно мене. И ме налути. Малку ме налути. Така? Кога се вративме од... Викам, човек ќе ти направи, не ова. Се вративме од Германија, са балето, прва работа, взимам еден лим и цртам. Веди, очи, нос, уста. Данг. Направи маска, човечки лик. Оригинал. И му викам, Винко, да дојдеш, да видиш. Браво. И така. Предпоставам дека сте имале многу и соработки, многу се заработувале од тој период, бидејќи Бујото се истакнал за брз период. Кажете ни за оној договор кај што сте заработиле 2 милиони марки. Вака се. И тоа се многу пари во тоа време, мислам и сега и во денешно време. Ние, кога почнеме со шанковите, во шанковите преовладува Росрелим. Се работи од Росрелим. Пошто се работи со прехрана. Uh-huh. И прилично добро се усовршив во преработка на тие. Фактички ние работиме угостителска опрема, проектирана угостителска опрема. И 86-та година имаше Војна болница Загреб се градеше. И отидов таму на разговори. И може ли да конкурирате? Може. И што треба, како треба? Треба да донесете узорак. Дајте проект. Ми дадо проект. Uh-huh. И направив узорак. Првиот беше многу висок сјај. Пултот. И го носам. Викам, многу е сјајно. Треба да биде мат. Се враќам, пали кола назад. Се враќам, правам друг пулт. Мустра. Го носам у Загреб. Прекрупно е Брусе. Пак се враќам назад. Правам трето. Го носам таму. Добре, остави ово. Гости таму. Стои. Конкуренција беше Иго Лјубљана, Раде Кончар Житњак од Хрватска и Гросуплје. И како баш фирма од Македонија го добива? Да, и таму армија. Една маса, може да имаше 20 луѓе. Што одлучуваат. Uh-huh. Чиј е тај производ? Мак Метал Скопје. Uh-huh. Пошто јас тогаш више кооперирав со Мак Метал. И иде преку Мак Метал. Државна фирма? Да, тоа производи Мак Метал Скопје. Так. А преку Словенија ли јас идевме, пошто имав джентлменски договор да не идам директно, да не дам понуди, да работам исключиво преку нив. Так. И мене ми одговараше зашто ми дава стално работа. И овој узорок, чиј е Мак Метал. Uh-huh. Иди уговарај Гај Подравско Слатин и Твин Вировитица. Тие беа носители на работа. Јас узнив и тоа излезе
околу 2 милиона комплет све. Со тие 2 милиона го расшири бизнисот повеќе? Да. Фабриката што е во Решани, предпоставам нека со тие пари си напредувал ново. Да, да. Се купил машини. Со тие па машини па ново напредував. Го изнакупив машини и тоа време Боро Кајевич беше, тој е постар од мене, приватник. Така да речам сериозно, приватник, правеше машини, абриктери правеше за столарски дуќани и се префрли после на машини за мелење кафе. Тоа време, секоја самопослуга имаше машина за мелење кафе, ти купиш во зрно и тука на лице место те го измеле. И дојде кај мене и ми вика, абре дете, од каде бе ти толку пари да купиш вакви машини? Абре вика, јас сум продал на деда ми ниви, на татка ми ниви, вика, за да купам еден дребок, вика, ти вика, види колка е машини. Е, па викам сега. Добро, си имал среќа да имаш добар талент и те ги правиш сега... многу добро работите. Да, да, да. И многу, се сум правил. Малку да свртиме сакам сега на политичкиот дел, за кој што може би јавноста не знае, дека си бил доста активен, меѓутоа никогаш во преден план. Можеме да ги спомнеме тие реформски сили? Не. Пред тоа имаме Комора на приватен капитал. Добро. Правиме. Одлучувате заедно, таму беа во одборот Велија? Не, таму беше, поголема група беа. Тодор Петров беше, да речем, главен иницијатор на тоа. Така. И јас негде на вториот, на третиот состанок се појавам, беше во ЦК, имаше состанок. И сега ги слушам, сите дискусии се политички, а они сакат комора. Така. Викам, луѓе, дајте, викам, ние да направиме партија, пошто сега веше е плурализм, се направиме партија и да смениме овој систем, знаеш, а не што ќе правиме со комора. Така. Е, не комора, запна, добра, и комора ќе правиме, ама викам, почна, ајде да бираме луѓе. Чекај, бе, викам. Кај вие Кајевиќ, кај вие Милошевски, викам. Тие се доаѓени, викаме, тие се првите, меѓу првите, сериозни за нечи у држава. Како може да не ги викнете нив? Добро, го одложивме тоа, ги викнавме и нив после. И направивме одбор. И кој да биде председател, и сега да не ставаме, да не правиме на Бубе, на Саво, на Велија, нели? Ајде, Антонио Пешев. Антонио Пешев, председател. После Антонио Пешев го зема од тука му беше одскочна даска, го направи министер за сообраќај. И тогаш бидна Велија председател, јас бев подпредседател. Зошто ја формиравте таа? Која беше целта? Па целта да се организираме, да имаме организиран настап. Сите работи што се прави, инвестиции што доаѓа. Преку Државната комора немаше шанса ние да припариме. Ние сме членови таму по сила на закон. Секој што ќе земе одобрение за работа или судска регистрација мора да биде член на Стопанска комора. Така беше тогаш. И сакаме да го смениме тоа, да си напуваме наши луѓе. Таа комора и денеска постои. Државната? Приватната. Приватната не постои. Не постои? Не. Та се згасна. Ја згаснавме после некој период. Затоа што Пешев више не доаѓаше, немаше интерес. Си бидна човек од министер. Така. Така, вако несериозно ја теравме. Та. До која година постоеш? Мислам дека 93-та више. Скоро не работеше. Малку да ни кажеш за реформските сили. Ти си бил исто дел од управниот одбор. Да.
Панде Лазаревски, пред да се прави ова комора на приватен капитал, на една средба во градска стопанска комора, ми предложи мене, вика, ајде да правиме, вика, асоциација на приватни стопанственици. Викам, добра идеја. Зашто, вика, гледаш, вика, се менуваат нештата и вика, твоите интереси, вика, најдобро е вие сами да си ги застапувате, да не е оваа комора. Да. Што не им се допадна на државната комора. Викам, државна. Државна беше. И дори ме убедуваа, немој да правиш, еве, што треба, како треба, ние стоиме зад вас. И беа поактивни, ми доаѓа, да не речам, на недела дена ми доаѓа, како си, што правиш, има нешто не ова, вака така. А поради кои причини сакаше да бидеш дел од политиката? Па да ги смениме нештата. Затоа што комунизмот не го сакав јас. Комунизмот беше кочица. Е па, како приватник, можеш да вработиш тројца. Не можеш поише. Па дадоа после некој време да трчав, бркав, па дадоа 5 души. Па со специјално одобрение 10 души да биде. И сега ја отворам во решање, нели, 10 души направивме 3 фирми. Бубе, Јове и Томе. Така. Тројцата браќа. За да можете да вработите да повеќе? Да вработиме да, по 10 души, 30 души. Ама кога почнеме да работиме ова за војна болница, ни треба уште луѓе. Уште 30 души примив, работеа не пријавени. Зашто не смеја, не може да ги пријава. И тоа ми во посета 87-ма, мислам, дојде Григорија Головски, тогашен премиер на влада, председател на влада на Република Македонија, со неколку министри да посети приватна фирма. Да види како функционира приватниот сектор, кој што тоа важно не постои. И како би ти, како наоѓаш работа? Откај наоѓаш ти тога работа? Ага. Како? Конкурирам? А петто работници нега да се скриеме, кај не се крите, бе. Седите, сите. Кај гледаш, 30 души не можам да ги пријавам. Немаме подршка од политиката, немаме. Значи, поради тоа вие сте сакали да направите промени. Шелев, оди, вика, со Шелев и како се викаше, не знам уште еден, Свето Митревски, мислим дека се викаше, секретар на секретаријата за стопанство. Одите таму и направите, вика, зголемите го бројат. Нека се зголемат бројат и направите 10 души да може законски, а 20 со специјално одобрение. И така ја ги пријави сите 60. Сум гасил телевизор кој ќе го видев Тито на слика, на телевизор. Со што? Па зашо он беше виновен, он направи комунизам, социализам во Југославија. И сега не го сакам социализм, зашто гледам. Нели, Запад, сите луѓе наши што отидоа по Германија, по Америка, по Австралија, ќе дојдат, прават куќи, коли, бесни. Значи, се заработува таму. Нели, не е како што учевме ние, дека социализмот е хумано општество, капитализмот е како е експлоататорско било. Нека ме експлоатираме. Од ваша генерација повеќето луѓе зборат дека било убаво во тоа време. Па не, па јас не бев задоволен затоа што не можев да се развивам. За мислам природно како кој... приватњак. Да, како приватњак, кој ти почнеш да работиш, знаеш. Како работиш, работата ти се шири. Сакал, не сакал. Си направил добро на еден, тој ќе каже на двајца. Тие двајца и тоа прогресија. И сега треба да имаш и производство, треба да имаш поддршка, нели, повише луѓе да работат. И така. Дочекав да дојде и тоа да падне социализмот, ама за жал, само вербално мислам дека е тоа. Мислам дека се уште комунјарски е. Мислиш дека системот кај нас не е капитализам моментално? Не, како? Далеку сме од капитализам. Приватниот сектор моментално како функционира? Уште спорите? Функционират големите директори од тоа време. Или нивните деца. Затоа што најголемите фирми по приватизација си ги зема
тие директори, тие што беа 12 величанствени во комора, речеме први, тие се во фајдија. Како се взимаат оваш фирмите? Како? Тие обезвредни. Тие направи проценка ниска. Кредити банките им дава, тие се врзани. Ти го даја кредит, речеме фирма од 30 милиона. Да земеш денес да ја инвестираш, треба да вложиш 30 милиона, он ја взима за 3 милиона. И лесно е после. И сега, некој, и ако ги взема за 3 милиона, ги уништија. Не е поја. Некој вика, некој, е, да речеме, Свето пивара. Ја направи, ја дигне, ја крена, одлично нешто. Ама он ја взема за многу малку пари. Пивара. Како ги взима, ако може не обясните? Како изгледаше тоа? Па лесно, менеджерски тим, агенција за приватизација нивна. Државни фирми ги приватизираат свој? Не се државни, обштествени. Не се државни, обштествени. Се чии, ни чии. И тоа е проблема. Вие функциониравте по тој период со банките? Па некаде, имавте ли можност 90, да земете кредит? 92 година, 92 година ни се приближи комерцијална банка, дојде на една на еден сострел. Така? Со комората и еве вика, ние сакаме да ве поддржиме, вака така. И јас во еден момент земав кредит кога немаше нафта во Македонија. Кога имаше колони по 1000 возила. Кога луѓето идеа во Бугарија за да напуни на резервари да се врати. Катастрофа бе. Па беа со Чифтек. Тие бонови, со бонови. Нема нафта. Нема пари од држава да купи. 10 милиона имаше вкупно пари Македонија. Баш бев на големата комора, јас и Саво бевме поканети, кај што беа Киро Глигоров, беше министер Стојан Трајановски. Саво Станович? Станковиќ. Станковиќ, кој што денеска е собственик на... Компјутроник. Хајтеч. Хајтеч. Така. Да, да. Добро. И се расправаат, Гавро беше тоа директорот на Макпетро. Макпетро. Што су тие 10 милиона? Борко Стоноевски беше гувернер. Он вика, да откупиме, вика, долгови што имаме према странство, вика, сега, вика, се многу ефтини, вика, за 10 центи се купува долар. Што значи, со тие 10 милиона, ќе отпишеме 100 милиона долг Македонија. Овие викаат, дај пари, нафта да земеме, нема нафта. Значи, беше проблем, голем. И... Јас, Саво, јас Велија и Саво. Направивме фирма ВБС Петро. Велија Бубе Саво. Велија Рамковски. Да. Петро. И ќе регистрираме фирма во Бугарија, затоа што грците не блокира ембарго ни воведоа. Не можевме никако да зиваме да роба од Канив. И викам, као бугарска фирма. Ке носите во Македонија? Ке одиме во Грција со камионите, ќе се вратиме во Бугарија, преку од Бугарија во Македонија. И, ама да не биде смешно со една цистерна, земавме 12 цистерни. Колка инвестиција беше тоа? Тоа беше околу 600-700 марки. Не многу. На три дела? Партнерски, да, со Вели и со Сао. Да. И требаше да отвориме акредитив, ама преку германска фирма на Сао. Они требаше да отворат во Ирак акредитив, да ни испорачат нафта и да почнеме да работиме. За жал, тој што требаше да им префрли пари на Велија и на Саво и направил со фалсификат Swift документ. Јас ги префалив. Дека им префалил? Банка. Он као им префалил пари, дајте ми ги тука на мене парите во кеш,
овие му даваат кеш пари, на него он, кипарска фирма некоја, еври некој, јас ќе ви ги префрлам, еве ви свит, ги префрлив. Месец денес чекаме, идам кај овој, што го организираше сето тоа, Владо, кам што правиме? Абе им пиша фактова, ајо јави се на телефон да видиме. И врти телефон, е човекот позелен. Што е работа, бе? Само 50 марки, вика, префрлил. Како, бе? А колку пари изгубија? Па тоа е околу 400-500 јади. Марки? Марки. А 600. 300 префрлив јас. Земав кредит. И ги префрлив таму за нафта. И да работим. Во меѓувреме, додека регистриравме возилата, додека дојдоа возилата, ги регистрирав, примив возачи таму, да дојдеме во Македонија, да работиме више, за моја несреќа, Турција ја даде помош на Македонија, грант од 10 милиона долари во гориво. Баш во тој период? Баш во тој период. И сега, на бензинска пумпа, тоаш инфлација беше страшна. Не може се контролира. Дојде 45 фенинга нафта, а мене ме кошта 57. 45 до тука да ја донесам се... без никаква... 45 се продавало во Македонија, се продаваше та нафта од Турција. Да, што му точи у камион, разбираш. И со Антонио Пешек му викам, дај организираме со Бранко да се видиме. Бранко Црвенковски. Да, Црвенковски. И отидаме средба. Закажавме у влада. Што е работа? Викам, бе, вака и вака, 45 фенинга, викам, како мислите да си купите, да купите пак, викам, кој ќе потрошите оваа нафта, оваа гориво? Ќе купиме, викам, треба да качите цената, викам, да може да работиме и ние, да можеме да имаме и печалба, нели? Не смееме никако сега социјални немири ќе направиме, вака, така, не смееме да дигаме цена, не смееме. И сега, шо направи? Викам, што правам сега, ја викам, ова не е играчка, викам, инвестиција ваква. Еве, 6 месеци пројдуваат како од идејата до да го реализираме ова. Сега, е па вика, да ми простиш, а со овие збори ми рече. Вика, јас кажав да не влагате од тоа, вика, вие изјавте гомна. Бранко Црвенковски. Да, премиер. А он предходно им кажал нешто на Вели на Сава? Па сега, веројатно им кажал на нив. Они се повлекли. Не знам сега, дали на Вели, дали на Сава. А у меѓувреме, Сава и Вели се повлекла. И останав сам. Им замери? Не. Не сакат, нема проблем. И викам, дај, барем, пуштите ме да возам месец дена. После месец дена ќе ви го оставам цистерните, викам, да си ги вратам парите. Така. Што се инвестирани. Не може, вика, има ОПСЕ, мониторинг овде. Само воз. Па викам, два воза, завршувам работа. Добро, вика, ајде да видам ја со мојве. Да видам со мојве. Ало, не е тука на средба, има состанок, на влада е, на ова е, на она е. Дигна враце, викам, не бива ништо овде. Што се случи со бензинска? Камионите ги продава, после по еден, не им биде фаер. Кредитот што го земав тогаш, беше страотна инфлација. Се случи една дискрепанца, помеѓу каматата и курсната разлика. Курсот. Ова е 90-та, така? Ова е 90-та година. 92-та. 92-та, крај. 93-та више. Марката, односто, денарот е прилично стабилизиран. Договорот мене ми е со 28% месечна камата.
28% камата кредити за вода? Да. Месечно. И сте ги взимали тие кредити? Па, ама, тогаш, до тогаш курсот на странските, на странската валута идеше многу горе. И тоа си се пратеше. Сега, марката застанува, доларот, марка, све застанува, не иде нагоре више, а каматата е 28%. Да, да. И викам, луѓе, за 300.000 земени, мене ми дојде 70.000 ми дојде месечно. Една рата да платам. Една рата платив. И викам, ова не е нормално, па ова... А, ништо не сум намалил. Па јас сум пак дужен. Исто како... Исто. Да. Но днес ми пак јаш 25%, 6% на камата. 28. Ле, ле. И им предложив, дајте луѓе да го претвориме да биде девизен кредитот, да платјам во девизи. Еве, прифатјам 30% на девизи годишно камата да платјам. Не, си земал ти динарски кредит и нема друго. Значи, динарот се паѓал? Динарот катастрофа беше. Која година се откажува динарот како потреба? Од како веќе станува независна? 93-та. 93-та. 93-та се... До 93-та било? До 93-та година, таму март месец некаде беше, мислам. И... Кога почна да стануваат 50 милиарди, 100 милиарди... Да, 10 денари милиарда. Сегашни 10 денари милиарда. Да, да. И како успеа да го вратиш тој кредит? Како успеа? 3 години го држев у Љубенска банка. Парите ги држев. За да се смилуваат овие земјите назад. Не, они ми пресметуваат камати. Ти ги простија како долг? Не. Е, па колку стана долгот? Па долгот, нема дигитрон што може да фати толку нули. Па тоа смешно. Мислам, толку нули да цела Македонија да ја купиш со тие пари. И? Јас, речеме, стално на секој рочиште, кој ќе отидевме на суд, ја викав, дај, нека се прецизира тужбеното барање, колку пари бара банката од мене, не може вака викам. А вие сте завршили на суд? Па на суд, па ме блокира, ми поведа стечена постапка, тогаш. Бујото како фирма или... Бујото. Бујото. Првото Прво приватно предпријатие во Скопје. Регистрирано во регистар. И како заврши приказната? Како заврши? Се маткав со нив, се мачев до, можда, не знам, до 2008 на суд. И отидов кај Хари Костов. Стопанска? Да. Викам, дај да го решиме. Зашто смешно е, викам ова, викам, колку нули треба да ви дадам. Не постои кај цифра. Во евра тогаш? Во евра, да. И колку нудиш? Викам, колку што сум земал, толку да ви вратам. 300.000? Да. И направив ен договор, го расчистив тој долг и се трна. И хипотеката ми ја трна, све ми трна. Ама тоа е мака. И сега. Тоа ме натера. И покрио вие работи си ги, бујото функционираше безпрекорно? Па функционира што да прави? Вие направивте и... Па, ние имавме... На патот за Пендија Драчево, нели, голем објект? А, тоа е... Малка урипаме од години, вема... 2009 година. А, одма после ова е? 2008 година. Па не, у тоа време веќе 2008 готов објект, 2009 јануар месец, 9 јануар, го пуштиме во работа. Ке го оставим ова за крајот, мислам крајот, другиот дел од подкастот, затоа што сакам малку да... Направи мовет околу Демократската партија. Она за која што сте, за која што си, извини, пресирам, за која што си вечерва тука. Во неколку интервјуа, ајде, нема да именуваме, се спомнува дека, т.е. воопшто не се ни спомнуваш, Петар Гошев и кој друг ја формирале? Тоа се зборува. Не, цело време се вика партијата на Гошев. Партијата на Гошев. Тој званично... Он беше лидер на партијата. И нормално е... Да Ристопенов? Гошев. Па Ристопенов
кога се правеше, кога се бира кадри, кој ќе биде твој извршен, кој ќе биде централен, ваму таму, Перо се консултира со мене, не знам, вика, дилема имам, дали Зоран Трпевски, директор на Лјубенска банка, или, вика, Ристо Пенав. Викам, мене ништо не ми значи, викам. Кој сакаш, викам. Зашто мислев дека и Зоран не е нешто заинтересиран за да влезе во партија. И викам, нема проблем. И така беше влезе Ристо. Да му рече ја Зоран како влезе Ристо. Ти носеш одлуки во таа партија? Па, мислам дека сум можел да му ставам вето за на било што на Перо. Како не може без мене да прави. Како се формира партија? Затоа што прво ја и он се договараме, правиме партија. Значи ти и Петар Гошев ја правите таа партија? Перо беше, уште беше во СКМ, ПДП, кога почнавме да разговараме, кога се налути со нив, кога се налути со нив, нели го тргна од Сваре, он не го прифати мандатот за премиер да биде, го врати. И јас тогаш наивен за политика, 100% наивен. Викав, браво човеков, муш, викав, не е фотелја по секоја цена, прочитам. Откажа. Викаат, кампањата на Петар Гошев се викаше со чисти раце и ги креваше рацете и покажуваше со чисти раце кој памти знае. Да. Така? Да, тоа беше ова агенција на Джинджич од Србија. Имаше ти удел во таа кампања? Па, бев ја таму, ама, ајде, почитувавме, нели тие знаат како треба. И со чисти раце, Тијанич, овој режисерот, и што беше таму, од телевизија, од Српска телевизија, РТС. Директор беше некој, не знам. И цар за кампања. И со чисти раце, со чисти раце. Мислам дека ќе помине, па лично ја, зашто стварно ја честно влегов во таа работа, не влегов за да направиме, да исправиме нешто у држава, да речеме сива економија да сузбиеме, инфлација да нема таква, да воведеме, да речеме се залагав за да се воведе девизна клаузула во сите должничко-доверителски односи, да не биде во денари, динари, денари, понатака. Зашто вредност кој ќе договорам денеска и после 6 месеци кој ќе ми платиш, да ми платиш реална вредност. А да не, плакат со девизи. Не кола да купиш после 6 месеци една кутија цигари, како износ во пари изразен. Луѓам, само да кажам, Дејан Пуновски, фала ти брат на донацијата и поддршката. Луѓе многу пари изгубија поради таа инфлација, нели? Поради тие динари. Па тоа е плячка. Плячка е тоа. Ти земеш плата денеска и денеска ако можеш да купиш 10 чаши, после 15 дена немаш ни 5 чаши да купиш. До толку значи, растеше тоа на секој ден? Па како? Па тоа ужас беше. Ужас. А не можеш да се воведе еврото да за... нас... и динарот? Кај нас па и така и така. Србија дојде две марки плата да взимат луѓето. Како функционира? Па не знам како функционира. То тие си знаат, душа им знае. Катастрофа. А има ли вистина дека... И се, за тоа, речеме со Перо, се седиме и се договараме имам към Перо у програмата за 94-та година за избори. Обавезно девизна клаузула да се стави. И он... Не, тоа е, не е добро, вика, тоа е странска валута на како платежно средство, вика, на мала врата. Викам, Перо, ова не е нормална работа. Ова си печатат пари колку сакат, ги фрлат у оптек и све обезвредно. А не смееш да правиш договор во девизи, затоа што е кривично дело. Незаконско. Да, тоа е уште од законот, уште од Југославија. Значи, ниту еден договор не смее да се искаже во странска валута, во злато, во не знам што. Значи, исклучиво било во динари, односно во денари сега.
дај да се направи вака. Не, ти не знаеш, ја знам, јас сум магистар. Добро, викам, ти прифаќам, викам, јас сум неписмен, ти си магистар. Ама доктор на науки, викам, на економски науки, ако потврди мојот став, ќе ме ставиме ли? Е, сега, вика, кој гомнар? Е, па сега, викам, кој е друг, некој гомнар. Викам, двајца ќе ти донесам. И ангажирам Кандикеан Владимир и Михаил Петковски. Двајца доктори на науки. Така. Овој политичка економија на правен факултет, овој другиот беше во Совет на гувернери, мислам, во Народна банка. И ги викнав, не викам, дај да направиме една студија за учество на сива економија во бруто домашен производ и импликација тоа. Затоа што во Македонија тоа цветаше сива економија. Што значи сива економија? Да објасним. Цела трговија на улица. Да не се плаќа, да нема данок. Па нема, цела трговија на улица. На црно. Све се шверцуе. Се шверцуе, е така. Се носи, ни царина се плаќа, ни данок се плаќа, ништо не се плаќа. Државата у колапс. Државата, државните фирми, што бе, обществените фирми, пропаѓаат и тие. А фирмите не може да обстојат ако плаќаат данок? Па не, па нема, фирмите, катастрофа. И, добро, случиве договор, јас си ги плаќав, нив. За да видиме резултат, дали е тоа точно што го збораме или не. И после 5-6 месеци извадија една првична варијанта и му донесува на периодно писание дека во тие малце по такава за, за, во завиена форма во овој транзиторен период да се воведе еден вид, вика, девизна клаузула. И Перо го стави тоа во се програмата, влезе тоа. Па тоа е елементарно и основно. Па ја затоа сум почнал да правам партија. И, и како да го? Јас сум ја правил партијата. Ако не бев јас, таа немаше да постои. Има ли вистина дека си инвестирал 400.000 марки? Да. Во, во, да, да. Во партијата? Да, да, да. Ја тоа не партијата кога... беше лично финансирана од тебе? Од мене. Се, прво се договоривме. Јас, Велија, Владко Кадрифакова, Владко United Consulting, Столе Трајановски и Петар Бочваров. И Зоран Трпевски. Во Орешани, во куќата, куќата испод тераса, седнавме кај мене и се договараме. Да направите партија. Да направиме партија и дека ќе финансираме. Колку? Колку бубе, толку и ја. Колку бубе, толку и ја. Сите така рекоа. Сите се. По нешто дадува ситно и сите се откачија. Се трена. Мислам дека Владо Кадрифаков фати со реформски сили. Со либералите тоа. Другите се тргна, Зоран се повлече зашто не го ставил во извршен одбор. Не сакаше да види нели од банка. Ага. И така останав сам. И добро, ви имавте како партија сте имале, ајде да, да во такво лице да разговарам. Како денеска, например, што е Левица, како трета партија која што веќе се појавува. А ние 94-та година на избори имаме 107.000, 108.700 или 107.800 гласа. Тогаш победува... 107.800 гласови имаме. ВМРО има 141.000 и 168 има СДС. Бранко Црвенковски беше тоа што... Со целото крадење што краде тоа што изборите што ги украдува. Како украли избори? Па ги украдува изборите. Места? Па да. Добро, вие коалицирате... Нивна телевизија, нивни медиуми,
нивни вечер, нивна Нова Македонија, све нивно. Значи уште од тоа време се постои. Да. Па ништо не се смени, кај се. И до денеска ништо не е сменато. Уште таа лозата си иде. Нема нови луѓе. Нешто имаше подобрување од 98 година, кога дојде ВМРО на власт. Никош не биле на власт. Не знаат од кај идат парите, како идат парите. И се спонтано си иде. И тоа е најдобриот период во Македонија. Не само за мене, со многу што разговарам, тоа им е најдобар период. Кој беше тоа, Лјупче Георгиевски? Тоа е, и тоа иде до негде 2001 до втората половина. Втората половина веќе почнуваат да ги фаќаат конците, а 2002 година беше, да не речам, бандитизам. Исто. Затоа треба нови луѓе, некомпрометирани. Да речеме како сега слушаме бомбите, сите се снимани. Сите се, тие бомби ги има кај многу луѓе. Се оценуваат. Сите што се на функција, сите се оценети. Ќе правиш вака или ќе вадам бомбите. Затоа нови што не биле у политика, што не биле снимани. Па добро, за да може за човек рад, да те компрометира, треба совест. Да направиш нешто. Е па сите направиле. Ако си чист, не може да те компрометира сите направиле, никой. Сите направиле. Еве малку ти ги вклучиме гледачиве. Сега некој има изузетци. Според гостинот, дали има мизес од ситуацијава во која не донесе Мартинскиов и овие шарени револуционери? Па излез како да не, има. Па од нас зависи се, од нас гласачите. Ако гласаме за истите се, за Курто и Мурто... Интересно е да се зборува вака со вас и обшто јас со повозрастни луѓе кога зборувам, викаат 30 години ништо не се смени. Вижте, ние... Па не, па едни... Па нема, тие се. Како реприза. Тие се. Едни, други, ништо не се менува. Ништо. И, како се движеше тогаш партијата? Зошто не бевте на чело? Или зошто не се вклучите во политиката? Па не може да бидам на чело, неписмен сум. Како неписмен? Па не сум завршил факултет. Па добро, со денешно време, време завршуваат факултет преку ноќ. Аме, јас не сакам така да го завршам. Ви, јас имам производи, имам знаење и производи што за пет факултети. Мене, нели, учиш школа за да примениш знаење и да дали у производство, дали не знам у трговија, не знам што. Јас имам производи подобри од фирми што имаат 50 инженери. Значи дека јас поише знам од нив. Ама не сакам, ако сум во политика, ќе може... Ке ти извадат дека... Секој еден ќе може да кажа, ај бе, неписмен, ај бе, неписмен. Една нови емисии што ги гледам, сега да речеме, ставил таму некој, еве, денеска имаше една емисија, вика, на ВМРО, мојка, ставате, вика, таму некој полуписмени и неписмени. Дали у политика да се, прво нешто што се пакета, да што си завршил? Да се изживјава над мене, јас имам бизнес, јас сум научен да ме фалат. На секој сајам, луѓето им е мерак да се поздрава со мене. Имам најубави штандови, најубави производи. Во Скопје сум убедливо најдобар. Идам во Белград на сајам Златни ключ. Два златни ключа взимам на еден сајам. Единствена фирма од 400 фирми. Бујото ги взима. Јас искачам и примам таму. И мој вработен иде прима таму. Па тоа е голема работа. Добре, единствена цел... Таму било... не ме праша никој. Кој факултет имаш завршено? Гледа, најбоља кујна. Најубава кујна сум направил. Најубава комода сум направил. Најубава биро сум направил. Све најубава. Што мислиш за образованието? Катастрофа. Катастрофа. Не, од аспект, дали е попаметно човек да земе занаја да учи во денешно време или факултет? Ма што да учи, кај ќе го учи? Теорија. Нема занаја.
Занат било до 73-та година. Еден ден на работа, еден ден чирак, еден ден у школа. Значи, теорија, ама ваму пракса. И се надополнува. И кој ќе заврши, 3 години се учише занатска школа, кој ќе заврши, тој можеш определени работи да му даеш и сам да ги работи. Денеска, нема таков. Па, полошо не било никогаш. Мислам, нека... Не, никогаш. И убав е моментов малку да им дадеме совет еве на младиве, што ќе кажеш, дали да, во кој правец да се движат? Бидејќи помлади го гледаат, нели, подкастов. Јас, моје мислење на сите им кажам, супер ако сакате да се школувате, меѓутоа, ако не се посветите ништо да работите, да не стекнете било каков... Ајде, не мора да биде занает како што си работил ти, меѓутоа има еден куп други професии. Па добро, ама тие занаети некој треба да работи и тоа. Не викам дека не треба. Не, ама треба некој да го работи и тоа. Ти треба сервис дома да ти дојде. Треба кола да ти попре некој. Како не? Треба да знае тој, треба да биде за нечија. Не може... Мислиш дека се срамат младиве денеска од такви професии? Па не знам што е работа, не ми иде у глава. Не гледам излез, не гледам дека нешто превземаат за да се подобри. Ништо не се подобрува, само идеме на полош и на полош. За жал. Сите фирми се жалат денеска нема работници. Си, ма нема со човек што сум седнал, што предприемач, што не се жали дека нема работници. Си одат поради мали плати или? Мали плати. Сега. Има некаде взимати 800 евра, 900 евра. Еве, син ми држи сега фирма, 1000 евра нуди плата. Нема работници. Вие нудите 1000 евра плата? Да. Еве можност, ако веќе стварно ви треба работници преку подкастот, кај да се јават луѓе за да работат у Бујото? Нека се јави у Бујото. На Инстаграм Бујото, така? Да. На Фейсбук, на Инстаграм. 1000 евра нудите плата со придонеси? Да. И пак нема работници? Нема. Ќе дојде некој со две леви раце. Кој ќе изгласи светлу држава, ја не знам на крај. Што не знае ништо. Треба да биде мајстор да ги извади тие, нели? Не само декларативно, знаеш, ја знам да правам. Правев вамо или правев онамо? Кај нас треба да прави? Си обучувал? Како не? Сите фирми што работат росе, или да речем 80% во Македонија, коренот е во Орешани. Од мене... Кај тебе излегла? Зилбо и Несим. Па од кај нив, што искочи, и тоа е како крошна една, како гранки, нели? Сите тие од мене што научиле занаат. И никој не отишел понатака од она што научиле кај мене. Еве, Русица Алексовска вика, здраво, јас сум ученик по внатрешен дизайн, дали постои некоја шанса некако да се одржи некоја пракса со господинот Бујото? Мислам дека ќе биде баш корисно. Па ние бараме да ни дојдат. Да? Ама да дојде сериозно, не да држи раце у джеп, него, да сериозно да работи, сериозно да се внесе во работата, да, за да научи нешто. Еве, драги гледачи на подкастов и работа, више ќе си најдете. Па, не е ни за смејање више темава, ќе дојдеме до ситуација, ќе не можеме мајстор дома да си викнеме да ни намести ништо, буквално. Еве, Росица, за прашањето твоје, очигледно, Бујото Инстаграм, пријавете се. Не можам да најдам да ми избетонира. Не можам да најдам луѓе да ми избетонира. Страшно е. Викаат Биро за вработување, Лазаров. Да се... Бога ми така ќе испадне работава. Процент ке има ли за мене? Држава зима процент за тоа. Да. Па како не зима? Ке има ли за мене нешто? Се шало. А, да се навратиме малку, да се насмееме, нели? Каков беше тој период на таа партија? Христо Пенов стане градоначалник на Скопје. И... Па... 94-та година направивме коалиција со ВМРО за локалните избори.
Кој беше тогаш во ВМРО? 96-та, извини. Не, 94-та. Лјупчо? Да. 94-та Перо се противеше на коалиција. Мислам дека имаше и комплекс од Лјупчо. Затоа не сакаше. Комплекс? Да. Измислуваше некои негови глупости таму. Изборни со работки, не знам, вакви, такви. Јас се залагав за да направиме коалиција со ВМРО. Мислам, права коалиција. А 96-та направиве за локални и пак ПВМРО правеше двојна игра. Под маса го форсира ФУФО, а званично со нас во коалиција кандидат за градоначалник, мислам, местото градоначалник ни го дадо на нас. Се поделија, нели, општина таа, ние ВМРО... Таде сте коалицирале за Скопје, за градоначалник, коалицира за ваш кандидат. И сега ние треба, нели, да не истакнуваме кандидат нормално, нема да истакне он против кандидат, ние имаме само со наш кандидат. Отворена коалиција, мислам, вистинска. Маш Лјупчо и Змејко ме викаат седам во Далметфу, сега Пелистер, и Змејко ме вика, абе Бујато, сите седнуваат со нас, вика, ти не седнуеш. Дојди седни малце, ајде, да седнам, вика. Што преме, кого ќе кандидирате, вика, не знам, уште не знам, кого ќе, абе се збори, вика, Пенов ќе го кандидирате. Не, вика, не е дефинитивно решено ништо. Абе тој, дај да го кандидираме заеднички, вика, Лјупчо, вика, земите го ФУФО. Тој Пено, вика, тој, како мене, вика, исто, вика, викам, тој лојален ќе биде на партија, а вика, од мене по-лојален има ли, вика, ама вика, фацата каква ми е, вика, не ме, кој ќе ме гласа, вика, мене. Така и него, вика. Викам, не дојди во обзир, 24 членови имаме ние, со пристапници. Да немаме човек за градоначалник, а претендираме премиер да земеме власт од држава. А кој би беше во планеве, ако успеете премиер да беше? Беше Пенов. Пенов? Да, беше Пенов. И за премиер? Ама не за премиер Перо. И, па ние, кој да биде, рекоме, Пенов е фино момче, мирно, тие слуша партијата, значи, нема да се... кој ќе го изгласат више, нема да се трга. И... Добро, Пенов ќе биде. Го кандидиравме и го добивме местото. С колку гласови победи? Не, да се сетям со колку гласови, важно. Види, за Пенов да му се крсти исто на Велија. А Велија заради мене. Спотови пуштавме во денот по 30, по 40 пати. Воја. Ристо Пенов, човек за Скопје. Ристо Пенов, човек за Скопје. Врапчите на Гранки више вика Ристо Пенов, човек за Скопје. Плативте нешто за тоа? Не. Тоа беше од Велија? А? Од Велија? Другарски бе, другарски. Поради пријателство? Другарски, да. Ти поведал, како, мислим, каков Пенов, какви... Ако не беше таа пропаганда, телевизијата ни беше на располагање. А спомна ФУФО, дека го форсирале ВМРО. ФУФО... Тој имаше не билборди тогаш. Да, имаше, ФУФО имаше најдобар почеток. А чекай, ФУФО со која партија бил тогаш? Сам. Сам? Независен кандидат? Независен кандидат, ама поддршка од ВМРО. Ама неофицијално. Подземно, слушај, гласите за... За ФУФО. За ФУФО. Билбордите на ФУФО. ФУФО напред, зад него четворица со дело, машни и дигитализирани очите, лицето, дел од лицето, да не се види кои се лицата. Тоа. Мене
секогаш ме оптеретуваше, викам, кои се овие луѓе околу позади? Пошто ги познам сите другари, знаеш, ние сме се дружеле со Фуфо. Да. Кои се, викам, овие позади? И така ми беше тоа малку мистично. И треба да иде на емисија на А1. Пенов, Фуфо, Дармар и Јовица Угриновски, докторот. Така. И ја го брифирам. Бакем ќе кажеш, пошто на Фуфо кампањата беше не гласете за партија, гласете за луѓе. Да, не гласете за боја, гласете за луѓе. Тоа Фуфо му било... Да, тоа беше. Не гласете за партија, гласете за луѓе. Најубој спот имаше. Аха, пошто независен кандидат, да, таа приказна носи. Да, гласете за луѓе, да. И му викам, слушай, ти ќе кажеш, јас имам одговорност пред моето семејство, пред моите другари, пред мојата партија. Разбираш? А ти пред кого имаш одговорност? Према кого? Према луѓе со маски на лице и со ташни, вика. Знаеме кои се тие. А ја му реков, кажи бандити. Он потака е. Дека. Тоа беше лично твоја... Да. И после имав, дајте, ќе направиме мала градска банка, што ќе може да ги да финансира мали семејни бизнеси. Да си купи 5-6, 10 машини за шиење. По 5-6 илјади барки да даде, тоа е да. Голема работа. Што не го... Не знам зашто не го гаси. Звони телефон, драги гледачи. 10:30. Имаме време, да, ако не се измори. Не, не се измори. Имаме, си тераме, убав му овајат паѓа. Убаво е да слушат, мислам и млади, бе, некои работи шо... Та, значи, таа панел емисија, мислам дека го устоличи Пенов на... Тоа е лично твоја идеја. Да. Јас барав да правиме анкета. Јоман Сиевски беше против. Другите беа против. И јас седнав кај мене во канцеларија, имав кај Нова Македонија. Седнав таму и со од две девојчиња од партија, две девојчиња од кај мене од фирма и вртиме телефони. Ало, овде Глобал, агенција Глобал. За кого ќе гласите? Анкета правиме, јавно. Истражување правиме. И луѓето, некој за СДС, некој за... Те гласаме за советници за СДС, а за градоначалник за Пенов. И обратно нешто. Различито све. Собравме резултатите. Во децимала прецизно. Да? Така се, мислим... Колку победи во предносно тогаш? И која однесов анкетата у штабот, и ова Манасиевски, на табла, испишани процентите и со тоа, нели, за стапчето. Да, да, да. Ова волко толку, тоа ние волко, овие толку, овие вака, овие така. Зашто вика, не бе, ако беше, вика, лоша анкетата, ќе се деморализиравме, вика, и тоа е многу лошо. Ама треба да знаеш кај си. И... Така. Добро, Ристо имаше така, два мандата. Така Ристо стана градоначалник. И кога дојде барем он и вие веќе станавте битна партија. Кога дојде Ристо градоначалник, значи до тогаш викаше ние, партија. Значи, све што правиме, партија прави. Зашто ја давам пари, ама викам ние. Вечерта кога го изгласа, вика, ова, тоа е кај мене. Тоа е кај мене, значи кај градоначалникот, тоа е кај мене. Почна во прво лице еднина да збори човекот. Од прво лице множина, во прво лице еднина. Не заборави? Да. Како Нада да му го донела жена му местото градоначалник. На Ристо Пенов.
Затоа викаат во партија имаш немаш вечни пријатели, а и вечни непријатели. Па тој Ристо Пендов што благодарение на мене таму седнал. Иначе ќе го сонувал он тоа место. Кога Гошев, на моје барање, му рекол на Гошев да си дадеш оставка више. Изгубивме избори. Ти што седиш овде? Оставка, моја побара. Ќе видиме кој ќе сиде. Некој ќе сиде од партијава, ќе видиме кој. Абе, ти треба оставка да дадеш. И Перо дава оставка. Јас седнувам со Ристо, му викам, дај да видиме кои луѓе ќе бидат во извршен. Мислам дека сум уште силен, знаеш. Ова која година? 98. И Пенов ми вика, па тебе не те планирам, вика, ни... не си планирам, вика, ни за извршен. Браво, бе, викам, алало ти. Па вика, у политиката прво правило што е? Тој што ќе те донесе на власт, прво него да го тргнеш. Така ти ви користи? Да. Е, па фала ти мој. Зошто така? Се плаши да не го тргнеш? Нели, веќе добиваш име, па не, ама те те гласа ама, народ. Ама не му требам ја више. Он сега има околу него луѓе. Во град ги запости сите од партијата. И он може да прави што сака. Он им е шеф таму. И плюс Перо рече, јас ќе си одам ако биде Ристо председател. Деме, што ти сега? Ти си одиш и здраво. Што има ти сега да биде Ристо? И он ко постави Ристо да биде председател. И ја на конгрес викам, да ми прочиш меѓу, да не речам сега. Има заразни болести, викам. Не се седи во такво друштво. Јас си одам. И 400.000 марки те во тој момент чабе си ги дал? Да. За жал. Колку пари имаш изгубено на неуспешни... Ова не проекти. Е... Па проект ли ги дам да го наречам? Па види. Се, ја цело време се борам за нешто... Не сум се поместил ни милиметар од мојата идеологија, од моето почетно. Значи, јас правев партија и си останав доследен. За таа партија, за таква партија, ја не промонив сеја дрес, кидам во оваа партија, кидам во онаа партија. Излегувам от таму и готово, ја више, заборајте ме мене. Која воја не излагаш од Демократска партија? 98 или 99 почеток, мислам. Од подпредседателска функција давам оставка. А зошто има проблем да го спомнат ова ден денес? Ете, по интервју или па? Па не сум паметен, зошто? Не знам. Во какви односи сте денес? Васко Евтов му вика, значи... На кого? На Пенов. На Пенов? На интервју му вика... Подкаст, у ствари. Му вика, значи... Вие и Гошев ја направивте партијава. И ова вика, да. Како те повредува не? Тоа? Па како не? Како не? Види, се спречкавме со Мирче Донев. Деме, ти со тие пари, знаеш, вика. Да. Овде вика, има авторитети, вика, луѓе во идат и за овие авторитети, не идат за твоите пари. Тука е Маријановиќ, тука е Гошев, тука сум Јавика, тука овој, тука овој. Добро е. Во Куманово имаме извршен младинска организација, општинска младинска организација и митинг се организира и трте со озвучењето му викам, ти идеш во Куманово, ама не пуштам ни еден спот. Не финансираш. Ни една плаката. Не дам пари за тоа. Зашто за било каде, јас ќе се јавам, плати реклама. Во Тетово, во Скопје, во ова општина, во Кавадарци, во Охрид. Нема реклама. Цела недела иде најава.
тој ден, тој датум, Демократска партија во Кичево ќе говори председател Гошев, нели, овде не дава ништо, објава никаква. И време за митинг, идеме ние со коли, 40 души. У Куманово, музика свири, нема жива душа. Нема митинг. Што правиме сега? Назад. Не, ги собра таму, 12 души собравме, од нив направивме извршен одбор, од нив направивме централен одбор, надзорен одбор, све од тие 12 души ги вртевме и да, формалност некоја направивме. И ја викам, како поминавме се у Куманово? Зашто? Па викам, не дојде никој ни да ве обсуе, викам, не па да ви седи на митинг. И што вика, ти сега ликуваш? Па ако имаше објави, викам сега, ќе знаева луѓе дека дошел Гошев, дека ој, и ќе дојде на улица. Ама пошто не знаеше никој, си седа дома луѓето. Е, тоа ќе бевте вие, викам, цело време. Ако јас не ви дава пари, ако не дава пари за реклама, ако не бе пуштавме на Ајден, на МТВ, јас сум дал многу пари на МТВ. Би кажал сума? Па што одам сега, колку се, мама, многу сум дал. Има, можда, 2-30 фактури на МТВ. За да пушта реклами? Да, за да пушта реклами. Бујото го ангажира за Демократска партија. И кога не сум пуштал, сите ми ги пуштаат фактурите на мене, на Бујото. И кога не сум дал јас налог. Кога се рекламира партијата, а треба да си плати партијата, да, не? Да, треба да си плати партијата. Ти пушта на тебе, мата. Да. Пише реклама, рекламен спот на Демократска партија, фирма до Бујото. Бујото плаќа. Што направи од кога се повлече со политиката? Веќе никога што не се ангажираш? Никако, готово. Само се ги прежали парите? Па ги сега ги прежали, што да правам друго? Ако не ги прежалам, треба да се мачам цел живот. Би сакал малку да направим обед сега околу Бујото. Што се случува денеска? Бујото до 2009-2010 функционира. Не знам дали е многу експлицитно да кажам дека доживеавте банкрот. Но еве. Па тоа то е банкрот. Што се случи со Бујото? Една фирма кога што имаше на 200 вработени, имавте голем објект. 230. Значи, од како што кажавме на почетокот, од една овоштарник кој што бил во еден овоштарник во Орешани, да. Успеавте да стигнете до... Па направим нов објект. Значи, го заврши 2008 година. 7517 метри квадратни. Со двор од 16600 квадратни метри. Оградено, направено. Фантазија. Што се случи? 2008 година ни дојдоа директори, некои помошници, втори директори, како да ги наречам. Комерцијален, технички, финансов. Од ПИО. И рекоа, ние сакаме вие или дизайн фантазија, значи нема вика да правиме тендер, да ни дадете понуди за опремање на објектот. И се договоривме во ред, дај да усвоиме дизайн и по тој дизайн да направиме експонати, ќе дадеме цени, кој ќе добија, кој е по-добар, тој нека добија. Добро. Доаѓа, еден ден доаѓа директорот, тој е еден од тие директори, вика, директор, главниот директор, рече утре до 11 сат да има, да ставите експонати кај нас. Па ние немаме готови експонати. Па от тие вашите, вика, па нема наши, ние работиме исклучиво по проект. Кај нас све што ќе се произведе, тоа е веќе продадено. Е, не знам, вика, така рече директорот. Добро. Викам, овие, ја местот работата. Што ќе правиме? И викам, одиме, бев у Пинтија тогаш. Одиме, вртам телефон во Орешен на раководителот и му викам, остави 10 на 12 души.
доаѓаме да направиме овие. Цртаме, правиме и до ноќеска, до 2 сат, готови експонати. Они сакаат да им дадете нешто за да го имаат? Па да видат. За да видат, па да одлучат? Да, да. Значи не е тендер да треба, туку треба да им дадете нешто готово. Да. И отидовме, не? Дизайн фантазија, што има? Да викам, дај, кај од дизайн фантазија? Имаше едно биро, катастрофа. Од Иверка. А ова од Медиапан направено со пресвечена со фолија, фантазија. И молча. А брза, вика, дај, вика, имаме пари, ако не завршиме сега, треба средствата да ги вратиме во буџет. И затоа вика, дај побрзо да направиме. И најдеш ги нема. Затоа што не може да при овие експонати да земе тоа биро. А вие сте направили многу подобро. Многу подобро. И 2008, не знам сега кој месец, званично распишува тендер. Сепак? Да. Или немало да имате? Епа, ги вратиле парите во буџет. Сега више иде регулар све. Распишува тендер, на кој што учествуваме и ние. Нашата понуда е 500.000 евра. На сообщување, нели, се прави таа евалуација и не известуваат нас, работата ја добива дизайн фантазија. А вие подобри? 820.000 евра. Чекири, вашата е поевтина? Викам, нашата е 500.000. Зошто 820.000? И ќе поднесеме приговор. А до тогаш јас на државни, на тендери уопште не учествувам. Никогаш претходно? И од тогаш не учествувам и сега. Не одам на тендери. Не сакам да зависам од еден човек. Ја правам реклама на телевизија, да давам информација што произведувам, што правам. И народ ме бира и доаѓа кај мене. Му се допаѓа, доаѓа кај мене купува. Така. И зависам од многу луѓе, значи не зависам од еден човек, од негово расположение. Дали ќе ми плати, нема да ми плати. Тоа е генерално, значи цело време таа политика е вода. И ми се јавува Тони, газдата на дизайн фантазија. Абе, вика, ми кажуваат мојве дека ќе си тужил. Викам, не тужам, викам, приговор ќе поднесам. А да не поднесам, викам... А кој ти са ова? Тони, газдата на дизайн фантазија. Okay. Собственикот. Да не бикам, газдата. Вие сте пријатели? Па, да. И ден денес? Па не сме више. Okay, не сте. Мислим сега... Okay. Не сме пријатели. Ја мене не ми пречи он, вака... Ама мене, веројатно, ја му пречам. Понесовме приговор. Приговорот се усвоива, затоа што стварно е ненормално. 320.000 евра поскап. Се повторува тендерот. Се поништува тој и се повторува тендерот. Ние пак конкурираме со иста цена, све исто. Тоа се да умисто да ги намалио, пак исто. 820.000. Повторно, истата судика ги копоништува тендерот. Комисијата распишува повторно, трет пот. Се исто се повторува, пак ние 500, ово е 820. Трет пот. И ние приговор, истата судика, комисијата исправно постапила. Приговорот се одбива. Викам, не е нормално. На управен суд. Не се откажуваш? Не се откажувам, па сега работевме толку, се спремавме и не е нормално 320.000 да му даде на него работа. Зашто? А немаше никаква референца од пред тоа, он дека некаде опремувал некој канцеларија, не знам што. Јас сум ги правил Унибанка, 80% експозиторите ние сме ги правили.
на комерцијална банка сме работеле, стопанска банка, експозитури и експозитури сме направиле. Значи банки и банки сме направиле, канцелари и канцелари сме опремиле. Донесовме и што сте работеле? Не, не, и писма, а како ги като ние препораки. Препораки, писма препораки од фирми кај што сме работеле. Се е супер. Управен суд препишува од судиката и ми вика неосновано, се одбива. И тогаш мислам колата трга назад. Банката тивко, ама ми прави обструкција. Чекај, тендерот го губите, што има сега врска банката? Па сега, нели, слушнаме бомбите, ало, иди у Тетово, заврши му работа на тој. Иди у Прилеп, иди тој е таа фирма, средите ги. И одека е ало, кој го води бујото? Тутонска. Добро. Средите го бујото. И Тутонска мене ми намалува, лимитот ми го намалува за 400.000 евра. Не ми ја платја фактурата. Ние имавме изберено роба од Дубај. Најдовме за три пати поевтина од поевтини цени од тоа што да речеме тука од некој што купувавме. И со овие цени бевме многу атрактивни што постоечки што беа, а со тоа од Дубај што ќе дојдеше уште поатрактивно. Па поевтини ќе бевме од пластичарска улица. А поубави производи. А колку имавте кредит за да ви биде лимитот 400.000? 3.600.000. Ама тоа е за објектот. За објектот. И тука има и за обртен капитал. И ние, тие 400.000 сме ги оставили за обртен капитал. 400-500.000. Не, не, платят, викам, дај писмено, договор? Побарайте писмено, па договор имам со банка. Писмено, на писмото ми одговара, поради обшта економска состојба во Република Македонија, банката не е во финансиска, поради обшта економска и финансиска состојба во Република Македонија, банката не е во можност да ви позитивно да одговори на вашето барање. Која глупост. Па јас ја можам да ти кажам поради обшта економска состојба во Македонија, ја не можам рати да ти платам. Не си го решил ти тоа, ти имаш договор, имаш член тој и тој. Точка таа, заради тоа и тоа може да се прекине договор, точка таа. Заради тоа може да се прекине, ова заради тоа, ова заради тоа, ова заради тоа. Ниту еден од тие точки не е исполнет услов. Таа година беше рецесијата? Нема една опомена ми нема пратена од банката за неплаќање. Нема една опомена да рече лошо стоите. Нема едно писмо пратено према нас. На целото тоа работење, 4000 денари имаме казнена камата. 4000 денари на 3.600.000. Односно 3.200 искористени. А пред тоа работиме 4-5 години. Значи во тие 5 години тоа се случило, да речеме, сабота било или недела било, па закастиле сат, два парите, евентуално. Значи, немаше никакви... Никакво услов за да се прекине. И го прашувам, викам, на Раевски, директорот, вториот директор, што беше. Зошто бе, викам, ми направиваха? Зошто ми намаливте лимитот? Газдите наредија. Кој газди, бе? Имаме договор, бе, човек. Газдите наредија. Е, па, кој се газдите се? Кој беа газдите тоа што државата? 2008. И ми го земаа објектот за долгот. А истиот објект проценет од нивни проценител на 7,5 милиона евра.
Не можевте да го продадете? У стари, вие го продавте за да го расчистите кредитот? Ако, у меѓувреме, реков, дайте да продадам нешто, ќе расчистиме, разбираш. И се појави Елем и други купци, нели, али Елем дојде, биде супер објект, готово, договараме 400 квадрати да купат они. Колку беше квадрати со 7 милијани? 700 евра квадрат. Не, 7500 квадрат. Цел? Да. Од тие 7500 да им дадете 400 да. На Елем? Ја викам, 700 евра му даваме и тоа е наместена канцеларија. 400 по 700 евра? Да. Се согласија, се уселија, само да видиме сега како да се плати. Бидејќи сметката ми е блокирана, нели? Треба сесија и да ме ослободат мене. Значи, да почнам да платам, зашто како ме блокира, више, ја немам пари да работам. Не можам да платам, да враќам више, сум финансиски неспособен. А немавте роба, затоа не можете веќе да работите? Па нема роба, не ми доаѓа роба. Немате празни, пари да купите земјата? Маркетот се празни. Па ги поместуваме рафтовите по навака. Се гледа тоа и викат, а што бе овие пропаѓаат? Преку ноки. 62.000 евра разлика во цена месечно прајав. Со тие цени... Профит? Разлика во цена. Не е профит. Разлика во цена. Трошоците биле некаде, да кажеме, со камати враќање, околу 45.000. Колку правите профит? Па едно 15.000 имало профит. После камати, нели, одбиено и враќање на кредити. Колку беше кредитот за објектот? 3.600.000. Не, рата, месечно. О, не се сеќам. 25.6, не знам, 27.000. А колку ви беше отплатен? Па не, тоа е револвинг. Значи, взимаш, враќаш. За објектот правиме мојот. Исто ли е? Па се беше тука. Пошто 3.200.000, како што јас го разбирам, сте ги земале за да го изградите објектот, или? Па не се потрошени толку на објектот. И што се случи? Ја, може би, не знам сега, не ги знам бројките, не може да се сетам колку сум. Ама ние, и кога не блокира, како продаваме, дневен пазар го носиме на банката, го продаваме. Затоа што така се договарани. Ние на банката враќаме веднаш, а они ни ги платят фактурите према надвор. И тука не, и секоја. И ми активираме. А, Елем, све договорено и ми дојде писмо после 6-7 месеци. Во централен регистар заведено адреса дека се тука преселени, се сместени во, ми дојде писмо да дојдете прима предавање. Како прима предавање? Се селиме. Што кажува тоа? Им се јави Линев. Да. Наводно, директорот, тој Чингов беше тоа директор, директорот вика не дозволува сесија. Сесија е платежно, законско платежно средство пред човек. Како тоа не дозволува директорот сесија? Што има тука проблематично во тоа? Ево, ете, закачка да се најде некоја и да не ти удрат пикот. Многу бизнисмени во тоа време ми се случи тоа. И многу луѓе изгубија имоти. Е, па чиво име се спомнува? Па, ајде, не сакам јас да го кажам. Па, чиво име се спомнува? Таму земал фирма, ваму земал фирма, онаму земал фирма. Пола Македонија. Како се издигнав за тоа? Пошто бујот и денеска работи. Е, па, јас... Продолживте да работите? Кој ќе научиш да правиш пари, тоа ти исто кога кој ќе научиш да возиш велосипед. Можеш да не го возиш 10 години, ако ќе седнеш, може да нема да го возиш така, ама брзо ти го свикнеш. Работиме. Што тоа држа психички? Работи синот, работи сега. Јас... Така. Бујото функционира денеска све. Така. А тој кредит го решивте? Постои тој кредит сега? Тој кредит е затворен 100%.
Затворен? Да. Објектот без паси со кредитот? Да. Затоа што знам лично примери кои што им се зимани објекти и кредити останати. Е, па не. Да се здрави и живи моите. Јас ги дадов со банката сме на суд. И сега чекам да видам како ќе биде епилогот. Што се случува тоа ги тужите? За него коментирам зашто се уште е во... Во постапка? Во постапка, да. Вие тужите банката? Да. Па некој мора да и да тужи. Што го одржа во тој момент психички за да продолжите? Или мора се живее? Па мора се живее како? Да се предадам ли? Никако. Никако. Сега работиме уште по-убаво, по-квалитетно, со по-убави дизајни. И брзо-брзо ќе се вратиме на старите стапки. Па добро, децата ви порасна, имате сега да. Подршка. Да, да. Тука се, ќе работат. Да, да. Кој ќе купиме со Марта Куина, односно, кој ќе ми правите Куина? Ќе договориме некој попус за подкастот. Побевезно. Вака со брски нешто да изиграме. Да, на рати. Нема проблем. Марта, може? Гледате, дички, денеска и биро за вработување станавме, и брски имаме, и ќе продаеме и некоја Куина. Бизнес правиме. И некоја Куина. Добро, фабриката, каде што се изработува моментално во Решани, си постои. Да, старата фабрика си постои све. Вика дека се гребам, управо си Глорија. Научете у живота, така се зима. Како? Така е. Малку сакам да спомнем и емисијата што ја правевте. Мислам дека на овој подкаст заслужува Дом и дизајн. Бевте дел од Айден телевизија. Кога излегов од партија, кога се трнав и викам дај посериозно на ова. И отев кај Велија, му викам Велија, сакам да правам емисија. Каква? Дом и дизајн. Се за дома, да правиме прилози. И Велија ја викна, дивна, дојди. Еве ти вика со Бубе, правите емисија. Дивна организатор. Така. Почнавме. Па, ни препорача Велија, земите го Чунихин за режисер. Па Чунихин би на режисер. Mm-hmm. Па имаше некој работи што мене не ми се допаѓа. Он сакаше вака, сакаше така. Викам, не, така, треба да биде вака, треба да биде вака. Ама ти не знаеш, абе, добро сега. Ти, ја не знам, ама сакам да биде вака и готово. И му викам, веше, немаме заедничко ништо, до сега те исплатям. Едно-две години идев јас таму. Као продуцент? Па и продуцент, и режисер, све. И после си ги тераше Павле. Што беше концептот на емисијата? И кој беа водителки? Па, разговори со познати личности. Менувавте за, Куини? За домашните, како е дома, стил, нели. Носивме гости, пејачи, обавезно. Во истата емисија, значи, имавме и да речеме гост политичар и гост пејач од естрадата. Правевме, снимавме обавезно прилози, станови, кујни кај што ние сме монтирале и правевме прилози со тоа по 3-4 минути. Бујато советува. И цела Македонија имавме гледаност неверојатна. Јас правев анкети секоја недела. Две девојчиња вртат телефон цело време. Ало, на кој канал сте? Дали гледате телевизија? Да. На кој канал сте? Ајде. Се знае што иде у тој момент. Носител, пиши. 70% гледаност од луѓето што гледаат телевизија. Не од видам. Цела Македонија. Да. Значи, а по тие истражувања... Од подкастов погледано не било. Не знам, имам на YouTube имам Бујото интериери 700.000 прегледи. Пу. Чекај да видам.
Бујото ентеријери на да. На YouTube? На YouTube. Бујото ентеријери. Така да не сум за фрлање, мислам. И стварно, човеч. О, купени ми се. А? Платени се. Е, не научих уште тоа како се прави. Браво. 700.000. Е, па ете, колко има? Да, толку има. Ова ви поминало видеото устранство, не у Македонија. Гледам и албански коментари. Е, машала. Па ние... Албански со ова се. Имате... Мераба, јафи суахиска јублу. Турција. Па на Фейсбук имаме на две кујни. Се смеат. Така пишува коментарите на видеото. Така пишува. Има две кујни, имаме со по 5-6000 лайка. И то, а коментари на едниот 1200-300, на другиот 700. Браво. И, ништо на македонски. Све се странски. Португалски, чешки, полски, мађарски, како не. И ама ви сте работали со странски пазар? Работиме поединечно, немаме организиран извоз. Работиме на гастарбајтери наши. А спомна дека ви гостувал и Тоше Проески во емисијата? Тоше ни гостувал и Тоше ни беше и заштитен лик. Стварно? Да. На Бујото? На Бујото. Која година? Па таа година која погина. Стварно? Да. Ај. Многу брзо пред да погине. Мислам, сега глупо прашање како го доживеавте тоа, ама... Та, како, мислам, катастрофа, страшно. Иначе се договоривме, има и објавија, имаше и, мислам, дека у вечер, кој е друг вестник излезе дневен, тоа ше Проески, заштитен лик на Бујата. Штета, штета. Тераме веќе 2 сати. Да. Јас, да, терам и повише од 2 сати. А човек со искуство како твоето и таков еден животен пат, верувам дека многу од луѓето би сакале да те запознаат за да добијат некој совет. А и покрај сите премрежја некако повторно чувствувам позитивна енергија и чувствувам дека нема откажување. Сега имам патент еден. Што работите сега, да? Имам патент еден за аголен елемент за кујна. Механизам специјален, што од најнеискористеното место ние го правиме најискористено место да биде. Најдостапно. А го видов јас тоа? Да. А го видов, да. Да. Значи тоа му доаѓа, како да го објасниме сега? Аголен елемент, за агол. За агол? За агол. И внатре од тоа се врти? Да. Се врти, ама максимално искористување не е. Тоа е на 2 милиметра од зидовите на од панелите. Деца, како е? Синот ке наследили? Па, ме пројде више. Има ли талент од татко? Ме пројде више. Така ли? Работи он? За кујни. За кујни? Да, а за други работи? Финансира ли политичка партија? Уште ќе јаде лепче, ама. Напредува, напредува. Мислам дека направивме супер разговор. Ако немате нешто, ако немаш нешто да додадеш. Фала многу. Да. Еве некој совет за младиве предприемачи сега во денешно време, ајде. Што би им кажал со целото твое животно искуство? Позитивна енергија и упорност. И многу работа. И на прва на прв неуспех да не се разочарува. Значи, така. Само напред, напред, напред мора да дојде. И приватен бизнес. Да. Само со приватен може да напиш пари во животот, реално. Е, па... На кој друг начин? Нема друг начин. Може, фудбал ако играш у тим, ќе те земе друг да. Тим. Ете, што заборавив. Да спомнеме за мотокрос. И што си направил стаза од Драчо. Таа го заборавив. Значи... Фала на гледачите. Да не бидам скромен. Добро. Да не бидам скромен. Што да фатам... Не можам, не трпам второ место. Нели, она анкета од Сајмот, ага. Од 14, од 13.000 гласови, 5.700, Бујото најдобар. Од колку фирми? Многу. 300, 200, 300, не знам колку. А вториот има 700 гласови. Тоа колку пати? 7 пати. Да. Така?
седом пати подобри од вториот. А другите таму што се по 200, 300, 250 гласа. Од нив 12 пати повеќе. А тоа е 2000-та година. Да. Сонце на годината за дизайн 2000-та година. Мотокрос отварам. Мора да бидеме прваци. И бидеме прваци. Една година со Вардар Бујото. Се одвоивме, само Бујото, пак Бујото прв. И после... Имавте тим мотокрос? Ни, мотокрос имав тим. Направив стаза во Драчево. Цигланата. Твоја донација? Све јас сум ја направил комплетна. Вода донесовме таму, за да се полива стазата. Ама не можеш да ги сопреш луѓето. Тоа си беше депонија. Аха. Ние чисти, тие ќе дојде со трактор. Фрли дјубре, фрли дјубре, фрли дјубре и дигна враце. Не бивава. И бата. Тоа ти е... Така да, све што правам ја, па види, додека јас бев во партија, имавме 107.000 гласови. Без мене, пропадна. Каде е денеска ЛДП? Не постои. А? Па не постои, човече. Зошто Бујото име како Бујото? Е, тоа ме интересира, заборав да прашам. Фала ти, Пик. Па, јас сум Бубе, најстариот брат е Јове, најмалиот е Томчо. Аха, Бујото. Бубе, Јове, Томе. Пошто јас сум главен таму, так. Јас сум прв. Веруваш дека Бујото може да се врати на истите патеки? Да, убеден сум. Па не, објективно, не постои денеска ни близко до нас фирма. Зборам по квалитет и дизайн. Ни близко. Се средивте со проблемите? Да. Веќе сте во добра да, фаза. Да, да. Во ред, ми беше драго што, освен уште нешто... Ще га и ќе земе, сум му преговори да земе една машина. Аха. Ласерска машина. Така да ќе го појачаме и тој дел што сме го работеле порано со Инокс, со Браварија. Така. И ќе бидеме. Јас ќе бидеме број 1. Стварно посакам. Ќе си останеме број 1. Многу среќа и на луѓе што доживеале непрода во овој свет наш, и во наша држава. Посакам, не знам, Господ да ви врати со некои убави работи, а на крајот правдината секогаш да ја навидели, не викам. Точно. Значи, правдата вика е спора, ама стига. Сад, се надевам. Груевски викаше, како шиво е тоа. Вртеше, вртеше, вртеше. И ке исто се надевам. Се надевам дека и ке мене исто така ќе дојде. Само, се надевам. Што касно малце. Па барем за децата. За децата, да. Барем за нив. Да. Дечки, фала ви на вас, што бевте и вечерва заедно со нас. Господине Лјупчо Стојковски, ај со, ви благодарам што... Фала ти, Стефан. Што дојде и стварно што, ете, подкастов има прилика да гостуваат и... Многу малку кажафе, вајде ти имаме и друга шанса. Па има многу политички работи кои што треба да се спомнат. Која ќе почнеш со поише политички... Уште да малку занимава, да се обучува. Да не ти ги не сакам, затоа бев фака маце лава во политиката. Ага. Не е оштро. Не сум толку спремен уште. Да, да, не, не, не. Не, да не ти го расипувам подкастот. Па не, имам некој, мислам, почнува да ме интересира, меѓутоа сосем на друго има навикнато луѓево, да. И политичарите кога други доаѓаат и другиве, се трудиме малку да биде понастрана, толку повеќе ќе зборуваме околу живот. А верувам дека по овој интервју ќе те повикаат новинари кои што се бават со политика, па ќе можеш да си ја кажеш и подетално таа страна. Еве, јас лично ги повикувам затоа што јако знам другиот дел од приказната, меѓутоа јас си признам, барем мислам дека тоа ми е доблест, кога нешто не разбирам и си кажувам до тука. Е, и твоите гледачи... Да. Е друга целна група. Вика, почна политика да те интересира. За две години ме гледат у партија на митинг. И готово. Немој партија да патјаш никако. Никад убав ми е животот. Викаат, кога ќе влезеш у партија,
На здравје, нека ти е. Фала ти уште еднаш што дојде вечерва. Фала и тебе. Јас би сакал да ви се заблагодарам пак на поддршката. Очекувајте недела во уште едно видео поврзано со автомобилот, ќе видиме како изреагира мајка ми и татко ми, но би сакал да се заблагодарам секако за поддршката на Крусел, кој што се постојано делот овој подкаст. На почетокот ви кажав за актуелните понуди, би сакал да се заблагодарам за поддршката на Кабошон, кој што се оваа сезона еден од главните спонзори на овој подкаст. Секако ќе се заблагодарам и на поддршката на Аутовелт. Супер коли имаат. Од тоа искуство ви кажам, топ. Периодов дефинитивно очекувате видеа со докторка Марија, која што работи турбо и дефинитивно е најдобрата стоматолошка координација во Македонија, Дентисимо. Секако ќе се заблагодарам и на поддршката на Петролел, кој што ги видовте во текот на овој подкаст како банери. Јас започнав со работка со нив пред месец дена, па тие се покри тоа што имаат бензинска пумпа на која што можете да точите гориво, имаат опција да направите технички преглед на вашето возило, да го регистрирате, да извадите зелен картон и ете да направите една целокупна услуга која што ќе биде добра за вашето возило. Буквално за 20 на минути до пола саат да си завршите работа. Ке ги спомнам секако на крај и Салт. Со нив соработувам повеќе од 2 години. Фала им на сите кои што ме поддржуваат и мене и Зочко за вие да гледате квалитетна содржина. Да сте ми здрави и живи дечки, добра ви ноќ, а се гледаме за неколку дена со ново видео и нов подкаст.